Ja gledate UNICEF televizija. Četvrti od krupna multiindikatorskoto istraživanje po klasteri MIX počna da se sprovedova od 2009. i našata država je jedna od 59. zemlji vo svetot koji što sobra vrednostni podatoci za sostojbata со децата и жените. UNICEF го разви MIX во средината на 1990-те за да им помогне на државите да обезбедат статистички и меѓународно споредливи податоци за повеќе показатели, вклучувајќи здравје, образование и заштита на децата. Податоците од MIX се собираат преку интервјуа лице в лице во репрезентативни примероци на домаќинства. Бевме со група обучени анкетари кои посетија 5500 случајно избрани домаќинства во сите региони на државата. Добар ден. Ние сме од ЦИПСОС агенција во соработка со УНИЦЕФ. Оваа година има спроведување на МИКС, мултикластерско истражување, и во вашето семејство треба да направиме една анкетни прашалници за здравје и образование на мајките и на децата. Државата преку МИКС добива податоци за различни области значајни за човечкиот развој, економскиот статус на семејството. Колку соби во домаќинството се користат за спиење? Две соби, спална и дневна. Мерења кои го определуваат здравјето и ухранетоста на децата. Теодора е висока точно 108 сантиметри. Антоанела тежи 9 килограми и 200 грама точно. И друго. Во некои области, како на пример пречките во развој кај детето, методите што се користат за дисциплинирање на децата и раниот детски развој, МИКС собира податоци кои не ги обезбедува ни еден друг извор во државата. Резултатот на ова е најголемиот светски извор на информации за деца и жени, распределени според различни географски, социјални и демографски карактеристики. Треба да ја погледнете состојбата според економските квантили, според етничката припадност и по региони, за да разберете каде се проблемите. Што треба да се направи за да ги добиеме резултатите и да ги насочиме активностите кон оние групи на деца кои се посебно ранливи, да разбереме што е во ред, а што не е, и да направиме да се споредуваат податоците од година во година. МИКС е главниот извор на расчленети податоци за следење на напредокот кон исполнување на меѓуродните обврски поврзани со деца, како и извор за идентификување на нови прашања кои се појавуваат. Заштитата на детските права, негувањето на нивниот развој и решавањето на прашања за еднаквоста бараат акција која е водена од веродостојни и квалитетни информации. МИКС им ги дава на државите овие информации за да ги остварат своите цели. За УНИЦЕФ телевизија известува Душко Арсовски. За повеќе информации одете на unicef.org. Обединети за децата.